Добар ден, вие ги гледате вестите во 18 часот, ова се настаните на денов. И Јанева одби да зборува пред Рускоска, исто како и Боки. Прво сака да ги види доказите. Е должна да ја сослуша осумничената пред да ја заврши истражната постапка. Кичеец од шутка оди во домашен притвор. Обвинителството го гони новинарот кој објави дел од кривичната пријава на Камчев за случајот рекет. Очекуване обида за запашување на новинари. Во Њујорк прва средба Мицотакис Заев. Дали грчкиот премиер Мицотакис и де факто го призна преспанскиот договор. Младата Грета им се закани на светските лидери. How dare you? И Македонија има светли примери во борбата за почиста животна средина. Ако човек нема комплекси и ако нема предрасуди, мислам дека не е битно тоа дали ако постојат добри услови да се оди да се користи велосипед. И распитот на поранишната специјална обвинителка Катица Јанева заврши пред да почне. Таа беше доведена од затворот во Шутка, но од истите причини како и Бојан Јовановски вчера одбила да даде исказ, додека не ги види лично доказите против неа. Во меѓувреме, поплатнево стигне информацијата дека второ осомничениот Зоран Кичеец е пуштен во домашен притвор. Михајло Видимлиски ги има деталите. По повеќе од еден месец поминати за дрешетки експецијалната обвинителка Катица Јанева. Со полициска придружба и лисици на рацете беше спроведена во обвинителството за организиран криминал и корупција. Но исказ во своја одбрана пред обвинителката Вилма Русковска не даде. Тоа исто како и Бојан Јовановски, ќе го направи откако ќе има можност да направи увид во доказите. И нејзината одбрана, слично како и вчера одбраната на Боки 13. Смета дека е повредена постапката со тоа што обвинителството донесе одлука дека истрагата е завршена, пред осумничените да ги дадат своите искази. Таа ќе го искористи правото да изврши лично увид во доказите и после тоа ќе даде соодветна изјава во врска со делото. Ние бевме известени денеска дека утре ќе ни биде врачено известување за завршување на истражната постапка. Сметаме дека е тоа повреда, бидејќи исказно осумничена, обвинителството е должно да превзема сет додека е должна да ја сослуша осумничената пред да ја заврши истражната постапка. Јанева утре официјално ќе го добие известувањето дека е завршена истражната постапка за неа во случајот рекет, а увид во доказите ќе прави од четврт. Со завршувањето на оваа фаза, нејзините адвокати сметаат дека веќе се исклучува и можност Јанева да влијае на доказите, па најавуваат дека ќе поднесат ново барање за укинување на притворот. Со завршување на истрагата отпаѓа точката 2, која што значи влијание врз доказите. Така да ќе се створи можност да притворот остане само по точка 1, што подразбира бегство, и ќе се отвори можност за нудење на гаранција, да истата биде пуштена се брани од слобода со гаранција. Тоа е поднос на притворот, ние уште утре кога ќе го добиеме тоа известување, ќе се обратиме до судот. Јанева по еден час со полициска придружба беше вратена во Шутка, но оттаму денеска излегува второ осумничениот во случајот Зоран Милески Кичеец. Тој оди во домашен притвор, откако обвинителството прво дало позитивно мислење, а кривичниот суд потоа експресно го прифатил барањето на одбраната за поблага мерка за обезбедување. Во притвор освен Јанева останува и Бојан Јовановски, кој освен за влијанието во случајот Империја, се товари и за перење пари, е под истрага и за евентуални злоупотреби во неговата невладина меѓународен сојуз. Скопското обвинителство поднесе обвинение за новинар на интернет порталот Infomax за кривично дело оддавање службена тајна. Новинарот Митовски за Канал 5 вели дека не е изненаден од потегот на обвинителството. Јавното обвинителство покрена обвинение против уредникот на порталот Infomax Александар Митовски заради оддавање на службена тајна. Во сообщението од ОЈО стои дека со објавата минатиот месец на записникот од распитот на Орце Камчев за предметот рекет, на јавноста и станале достапни податоци кои се класифицирани и на тој начин бил прекршен кривичниот законник. Кој и како успеал да го изнесе записникот од обвинителството за организиран криминал, за тој воопшто да стигне до новинарот, обвинителството се уште не знае.
Во поглед на околностите на кој начин овој записник е излезен од списите на предметот и како е предаден на обвинетиот новинар за да биде објавен, обвинителството ќе поведе кривична постапка доколку утврди кое лице го предало и за тоа обезбеди докази. Стои во сообщението на Скопското обвинителство. Митовски за Канал 5 вели дека не е изненаден од потегот кој го смета како обид за заплашување на новинарите. Тврди дека на документот кој го објавил не стои дека тој е класифициран. Проценил дека заштитата на јавниот интерес е од големо значење, а најавува и реакции до меѓународните организации. Ваков потек на обвинителството, ова е во најмала рака очекувано, очекуване обидот за заплашување на новинари, што се несе од јавниот интерес или заштита на државни или службени тајни. На документот никаде не е наведено дека тоа е службена или државна тајна. Значи, дефиницијата на обвинителството дека некој на некој оддал некаква тајна е абсолютно неоснована, затоа што документот воопшто не е класифициран. Дали они морале да гарантираат тајност на постапката, тоа си е на одговорност на обвинителството и на судот во крајна инстанца. Делото за кое од основното јавно обвинителство покрена обвинение против Митовски од давање на службена тајна од членот 360 став 1 на Кривичниот законник, кој предвидува казна затвор од 3 месеци до 5 години. Ова е втор случај на гонење на новинар последниве години. За слично дело обвинет и осуден беше и Томислав Кежаровски, случај поради кој Македонија се најде во многу извештаи за слобода на говорот и човекови права. Судскиот совет расправаше за представката за разрешување на судијката Добрила Кацарска, која ја поднесе сопругот на екс-министерката за внатрешни работи Јанкуловска, Владко Илиевски. Одлуката, според најавите, ќе биде донесена за најмногу 15 дена. Седницата ја следеше Михаела Димовска. Пристрасно водење на поставката за случајот Тенк, груба повреда на судискиот кодекс по основ на пол и политичка припадност и повреда на правата за правечно судење се трите основи по кои екс-министерката Гордана Јанкуловска преку незиниот сопруг и полномошник Владко Илиевски бара од судскиот совет да ја разреши судиката Добрила Кацарска. На седницата пред тричлената комисија при Советот, Кацарска се појави во присуство на двајца адвокати полномошници. Сопругот на Јанкуловска, кој дојде сам во своето образложение на барањето, кој го поднал пред една година, рече дека кога Јанкуловска била во ризична бременост и два месеци потоа, со јавно кажаните закани дека ќе биде присилно донесена доколку не се појави на закажаните рочишта, судиката Кацарска сакала да ја оствари целта за постоење на вина на екс-министерката. Правото на породилно одсуство е било ограничено. Исто така, правото да ја подготвува одбраната е било ограничено со оглед на интензитетот на одржаните судски рочишта. За 20 дена имаше само за овој предмет 12 рочишта и плюс уште 3 рочишта другите два предмети за кои што се води постапка против Јанкуловска. Наспроти ова, судиката Добрила Кацарска тврдеше дека Јанкуловска веднаш не го известила судот дека е бремена, таа ги отфрли изнесувањата во барањето за незино разрешување како невистинити и потенцираше дека работела во согласно со законот. Гордана Јанкуловска во ниеден момент не кажа дека е бремена. Оној момент кога кажа дека е бремена и се потврди нејзината бременост, во нејзин интерес судот ја раздвои постапката. Нагласив тоа дека јас не сум, ниту сум била, ниту сум член на ниједна политичка партија. Со самото тоа не може да ја дискриминирам, ниту неа, ниту било која странка што би била припадник на некоја политичка партија. Според процедурите, комисијата треба во рок од 15 дена да изготви извештај и да го достави до членовите на Советот, кои потоа треба да закажат седница за оваа точка. Во Њујорк прва средба Мицотакис Заев. Дали грчкиот премиер Мицотакис и де факто го призна преспанскиот договор? Лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски во видео обраќање најави разговори директно со граѓаните, од кои сака да ги чуе нивните секојдневни проблеми. Тој најави и обнова на Македонија. Време е да разговараме, да си подадеме рака и потоа рамо до рамо, срце до срце, да се зафатиме со работа која толку многу отсуствува во овој период. Да забрчат машините, да сгрмат работниците, да се чујат интелектуалци. Се вратат луѓето и да се вратат на смевките на луѓето. Осетно и реално да се зголеми стандардот на граѓаните и стандардите во сите области. Започнуваме со разговори за обнова на Македонија.
ние стартуваме со финишот на нашиот маратон кој ќе заврши со успех. Власти и опозицијата и денеска се обвинуваат за тоа кој е виновен за пропаѓањето на преговорите околу законот за јавно обвинителство. За сега нема најава дали и кога би продолжиле овие разговори. Затоа не отстапивме од принципот предметите на специјалното јавно обвинителство да продолжат, да не ја изгубат иднината, да има одговорност. СДСМ сака нормален политички диалог со опозицијата за сите стратешки прашања. Ние сакаме да обезбедиме принципиелен договор со опозицијата за да се изгласа законот за јавното обвинителство. После вчерашната средба каде што министерката Десковска доаѓа со спротивен предлог од оној што таа го предложила, односно две различни обвинителства за гонење на висока корупција со одредени надлежности, а практично беше согласено и прифатено да има едно обвинителство за гонење на висока корупција, очигледно е дека многу се различни ставовите, односно многу сме далеко. Обшт хаос владае во специјалното јавно обвинителство по заминувањето на Јанева и прераспределбата на обвинителите. Во институцијата дотолку не се знае ништо што нема никој да ги одјави обвинителите за да може да бидат пријавени во матичните обвинителства. Јана Јосифовска. Партиските надмудрувања околу законот за јавно обвинителство најмногу се прекршуваат на специјалното обвинителство. По разрешувањето на Јанева во институцијата која неколку години беше символ на борбата со криминалот и корупцијата, сега според сведоштвата на вработените, владее хаос и неизвестност. Обвинителите нема кој да ги одјави за да можат да бидат пријавени на работните позиции, кои согласно одлуката од јавното обвинителство се вратија на старите работни места, а состојбата на останатите вработени во СЈО, експерти и советници, лица за односи со јавност, записничари, хаусмајстори или архивари е уште полоша. И да сакам сега да дадам отказ, нема кому да го поднесам, ниту кој да го подпише отказното решение, вели вработен во СЈО за Канал 5. Раскажува дека околу 50 лица веќе не се надеваат дека ќе земат плата за овој месец, бидејќи нема кој да подпиша. Иста е ситуацијата и за барање за одмор или боледување. Иако дел од обвинителите предходно изразија надеж дека Советот на јавни обвинители или Републичкото обвинителство ќе најдат некакво решение, од овие две институции за Канал 5 велат дека имаат ограничени надлежности и не може да одлучуваат за вработените во СЈО. Со оглед дека нема изгледи дека партиите брзо ќе се договорат за законот за јавно обвинителство, сега последната надеж има Министерството за правда. Десковска за Канал 5 минатата недела најави решение со измени на законот за јавно обвинителска служба. Ке се даде можност јавниот обвинител на Републичкото обвинителство да одлучува за нивните права од работен однос. Се надевам дека собранието ќе смогне сила што побрзо да го поминете закон во собранието. Инаку со законот за јавно обвинителство, власта предлага сите вработени да бидат префрлени во обвинителството на Русковска, но на ова се противи опозицијата, а како аргумент посочуваат примери на непотизам, кој според партијата бил широко распространета појава во СЈО. Младата Грета им се закани на светските лидери. How dare you? И Македонија има светли примери во борбата за почиста животна средина. Ако човек нема комплекси и ако нема предрасуди, мислам дека не е битно тоа дали ако постојат добри услови да се оди да се користи да возите. За вечерва во Њујорк е најавена првата средба на премиерот Заев со неговиот грчки колега Мицотакис. Како еволуираше реториката на Мицотакис во однос на преспанскиот договор пред и постапувањето на премиерската функција од прилогот на Гоце Герасимовски? Ке ден апеболо. Το δικαίωμα του βέτο σε κάθε κεφάλαιο που θα αφορά την ένταξη των Σκοπίων στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ова беше само една од пораките што непомирливиот Кириакос Мицотакис ги испраќаше по подпишувањето на договорот од Преспа. Тогаш се уште прв опозиционер и потомок на едно од највлијателните грчки политички династии. Не пропушташе можност погодбата да ја представи единствено како национален пораз и предавство. О кириос Ципрас ке и кибернетики плюпсифија екхорисан στη γείτονα χώρα
κάτι το οποίο καμία προηγούμενη κυβέρνηση δεν είχε συζητήσει, τη μακεδονική εθνότητα και τη μακεδονική γλώσσα. Ваквите пораки несомнено му обезбедија убедлива победа на изборите, но неговата реторика како премиер стануваше се понеубедлива во однос на договорот, а македонскиот јазик и идентитет, речи си исчезнаа во неговите обраќања. Канцеларката ги знае моите размислувања дека договорот од Преспа е договор со сериозни мани, но мани кои можат да се ублажат преку целокупната европска перспектива на Западен Балкан. Од неговиот вокабулар исчезна изборот вето, а повеќе не спомена ниту можност за раскинување или ревидирање на спогодбата. Ако го прочитате договорот, самиот договор не остава простор за еднострано поништување. За жал, договорот беше ратификуван. Сега веќе имаме една Северна Македонија која има македонци признаени од договорот, кои говорат македонски јазик, и ја имаме Грчката Македонија. Најпосле призна дека не му се допаѓа договорот, но тие ратификувани ке мора да го почитува. Во спротивно, како што оценија дел од аналитичарите, тој би си пукал во нога, зашто несомнено би дал зелено светло на Анкара да го оспори, например, Лозанскиот договор, кој ги потврдува денешните граници меѓу Грција и Турција. Огранокот на Дуи од Охрид, заедно со советникот во општината Нефи Усеини, за утре закажа, па попладнево го откажа протестот поради акцијата за уривање на дивоградбите во градот. Незадоволни се како се одвива акцијата и обвинуваат за селективност. Катерина Капковска. Нефи Усеини се откажа од протестот против акцијата за рушење на дивоградбите во Охрид. Тој за некои медиуми изјавил дека бил постигнат договор, но без да прецизира каков. Попладнево и повикот на протест, објавен на Facebook страницата на огранокот на Дуи од Охрид, е одстранет. Инаку Усеини, кој самиот е собственик на нелегално изградени објекти, преку социјалните мрежи обвини дека дивоградбите се рушат селективно и наместо објекти кои се закана по статусот на Охрид во УНЕСКО, се уриваат куќи и џамии. Во меѓувреме од владеачката СРСМ пак ја обвинија претходната власт дека предизвикале колапс на Охридското крајбрежје, велат дека сега сите надлежни институции прават се за Охрид и Охридскиот регион да останат на листата на УНЕСКО. Децениската негрижа и големата урбанизација во изминатите десетина години за време на владеењето на ВМРО-ДПМНЕ предизвикаа колапс на Охридското крајбрежје и закана Охрид да биде отстранет од листата на УНЕСКО за заштитено светско наследство. Денес, владата, општината и сите надлежни институции прават се Охрид и Охридскиот регион да останат на листата на УНЕСКО. Охридскиот градоначалник Константин Георгиевски неодамна информираше дека целиот процес за справување со дивоградбите, меѓу кои пицеријата на Усеини, би траел 2 години, бидејќи за дел од дивоградбите било поднесено барање за легализација. Општина Охрид започна сама да ги урива дивоградбите, а струшкиот градоначалник Рами Смерко овие надлежности и ги пренесе на централната власт. Рушењето на дивоградбите е дел од препораките за зачувување на статусот на Охрид за град на УНЕСКО. Како се осмелувате? Младата шведска активистка Грета Тунберг со остри критики до светските лидери за начинот на кој се, односно не се справуваат со климатските промени и загадувањето на планетата. Дел од јавноста говорот го оцени како своевидно будење, додека некои американски медиуми имаа остри критики за незиниот настап. Со моќен говор до светските лидери, шведската активистка Грета Тунберг ги повика на заедничка борба против климатските промени. Младата шведјанка им порача дека очите на незината и нивните генерации се вперени кон нив и доколку веднаш не преземат нешто, тие никогаш нема да ја простат нивната индиферентност кон светската екзистенцијална криза. Како се осмелувате беа најчистите зборови кои им ги упати во својот говор кој изминатите 24 часа ги презема социјалните мрежи. How dare you? You have stolen my dreams and my childhood with your empty words, and yet I'm one of the lucky ones. People are suffering, people are dying, entire ecosystems are collapsing. We are in the beginning of a mass extinction, and all you can talk about is money and fairy tales of eternal economic growth.
How dare you? Турнберг од политичарите побара итни мерки и подсети дека дури и да се намалат емисиите на штетни гасови за половина во следната декада, тогаш човештвото би имало само 50% шанса да ја спречи неповратната климатска катастрофа во иднина. 50% may be acceptable to you, but those numbers do not include tipping points, most feedback loops, additional warming hidden by toxic air pollution. They also rely on my generation sucking hundreds of billions of tons of your CO2. Големо внимание на самитот привлече и пристигнувањето на американскиот председател Доналд Трамп. Снимката од неговото пристигнување и погледот на младата активистка веќе е хит на социјалните мрежи. Токму Трамп, кој е скептик за климатските промени, залутиот говор на Турнберг на социјалната мрежа Твитер саркастично напиша дека таа е среќно младо девојче со светла иднина. Младата активистка се соочи со критики од дел од американските медиуми кои ја споредија со ликот хорор филм, а на социјалните мрежи во САД беше споделена и фотографија во која таа се споредува со девојка од нацистичка пропаганда. Турнберг беше начело на протестите против климатските промени во кои учествуваа активисти во повеќе од 150 земји, меѓу нив и во Македонија. Кога сме веќе кај екологијата, една интересна вест која покажува дека не е се така црно во Македонија. Директорот на Државниот архив на работа оди исклучиво со велосипед. Околу 30.000 евра, кои биле наследени како средства за ново возило, ги пренамелил за дигитализација на архивот. Мирјана Мирчевска-Јованович разговараше со него. 30.000 евра за купување на нов автомобил и возач. Толку средства биле наменети за директорот на Државниот архив. Емил Крстенски во архивот е директор 2 месеци и со доаѓањето решил овие средства да ги намени за дигитализација и компјутеризација на документите во архивот. На работа доаѓа со велосипед. Посебна марка не е, но за 8 минути стигнува до работното место. Директорот вели дека од секогаш возел велосипед и е малку зачуден зошто функцијата треба да го промени човек. Вредноста е да останете како што сте бил и ке бидете исто среќен. Тој со совет до колегите, возењето велосипед по состануците ке ви го освежи телото и духот. Тие што ме знаат, знаат дека и порано сум одел со велосипед на работа, на состаноци, било каде. И тоа вака како што ме гледате со сако и со вратоврска. Јас мислам дека ако човек нема комплекси и ако нема предрасуди, мислам дека не е битно тоа дали ако постојат добри услови да се оди да се користи велосипед како превозно средство. И јас наутро кога доаѓам на работа се повеќе гледам млади луѓе исто дотерани на работа одат во администрација најверојатно или и жени и мажи си одат со велосипеди или со тротинети. Вложените средства послужиле за реновирање на покривот, што минатата година поради поројните дождови направија поплава во архивот. За Крстенски важно е што веќе заминуваат и во други земји, каде од нивните искуства може да се научи како подобро да се зачуваат вредните материјали. Бев на една конференција во Хелсинки, тоа е Европскиот борд на директори. Бевме привилегирани во однос дека можевме да ги изложиме нашите ставови, да ја промовираме нашата земја, се разбира, и нашата историја, и да купиме, што се вели, да купиме знаење, информации до каде се европските земји. Значи, многу се понапред сите во однос на дигитализацијата, на создавање добри услови за вработените. Тој е среќен што е мотив кај другите вработени и е во преговори со надлежните од општината да се постават соодветни држачи на велосипеди пред архивот. Тука е крајот на вестите, а по нив следува само вистин. Вечерашни гости се адвокатот Панче Тошковски, кој е дел од работната група за преговори за законот за обвинителство од ВМРО-ДПМНЕ и пратеничката од СДСМ Снежана Калеска-Ванчева, која исто така е дел од работната група за законот за обвинителство. Ние ќе се видиме вечерва во денот во 5 минути. Пријатна вечер.